За само 2 дина бензините поскапеа за 8,5 динари, а дизелот за дури 18,5. Согласно со мерката регулаторна да одлучува за цените на дневно ниво, од полнок има ново покачување на цените на горивата. Дизелот рече се изедначи со бензините, па литар дизелот денес ке вечини 94 динари. Само динар помалку, односно 93 динари, ке вечини литар бензин Евро Супер 95, а динар повеќе од дизелот, односно 95 динари, ке вечини литар бензин Евро Супер 98. Стандардно, граѓаните вчера вечер ги пулнија резервуарите по нешто по ниска цена, но истото може да го сторат само на дел од бензинските, бидејќи другиот дел беа затворени. Собранието пак уште не стигна да го изгласа пакетот од 26 мерки за ублажување на последиците од кризата, а владата само што најави намалување на акцизата, веќе стигна нова висока цена на горивата. Со намалувањето на акцизата, треба да следува и намалување на цената на горивата, и тоа кај дизелот за 10,5 динари, а кај бензинот за 11,5. Дизелот ќе се продаваше по цена од 75 динари за литар, а бензините по цена од 78,80 динари. Меѓутоа, со новото покачување, овие цени изгледаат недостижни. Како дел од пакетот мерки кој владата го донесе вчера и намалувањето на стапката на ДДВ на 10% за дизел, безоловен бензин, гасно масло, течен нафтен газ и метан, како и намалување на трговската маржа за 33% на сите трговци со нафтени деривати. Според првиот човек на регулаторна Марко Бислимовски, државата мора да ги следи цените на берзите за нафтени деривати, во спротивно може да останеме без гориво на бензинските пумпи.